Остваривме средба и со сопственикот на компанијата и со генералниот директор. Добро. И во изминатиот период ние бевме во секојдневна комуникација, од нивна страна беше кажано дека компанијата се соочува со големи проблеми, што за нас не беше сфатливо како може една компанија која има нарачки обезбедено за наредниот период да работи. Од нивна страна беше кажано и од нашите вработени таму и од претставниците наши кои се во синдикалните структури, дека компанијата има обезбедено работа за наредните 3 години. Тука се работи за големи проекти, за голем проект во Хрватска, се работи за проект во вредност од 7 милиона евра. Факом треба да произведе, односно да изведе мост, конструкција на мост што треба да биде однесен во Хрватска. За тековни работи што имаат, тоа се вика Фикантери, они прават производство за бродоградна индустрија, значи секој месец имаат нарачки, значи тие уназад 20 години ја имаат таа соработка. Објаснувањето дека е проблем за да се исплатат платите не поминува кај вас, бидејќи гледате како функционира компанијата. Од кога почна овие проблеми со доцнење на плати? Еве, кажавте дека два пати сте биле во штрајк. Ова се случува неколку години наназад или? Ова проблемот е година и 2 месеци со нередовно исплаќање на платите, односно со закаснување на платите.